Со поставување на камен темелник во дворот на градската општа болница 8 септември, започна изградбата на бункер во кој ќе биде сместен нов линеарен акцелератор, еден од најсовремените апарати за лекување на заболените од рак. Акцелераторот, кој е четврти ваков апарат на територијата на град Скопје, е веќе набавен, а целиот објект се очекува да биде пуштен во употреба во средината на 2018 година, најавуваат од Министерството за здравство. Станува збор за најсовремена градба на бункер, чии што зидови се дебели 2,60 метри, односно по сите стандарди. И очекуваме целата оваа работа комплетно да финишира или проектот да биде оперативен некаде за година и пол од сега. Инвестиција која што е вредна некаде околу 50 милиони денари само за изградбата на бункерот. Инаку нешто на 2 милиони евра и со набавката на акцелераторот. Акцелераторот е веќе набавен. Технологијата на работа налага прво да се набави акцелератор, да се знае каков е акцелераторот. Ако порано за зрачна терапија се чекало по 9 месеца, сега времето на чекање е намалено на 3 дена, што според Тодоров ја издвојува Македонија како една од земјите каде најбргу се добива оваа здравствена услуга. Во рок од 2 години и градската општа болница 8 септември ќе добие онколошко одделение, најавуваат од Министерството за здравство.